Градоначалникот на општина Пласница Исмаил Јаховски објави дека обезбедил 10.000 заштитни маски за своите граѓани и дека ги дели бесплатно. Ваквиот потек сигурно е најефикасната мерка против фалшивите трговци во Кочани кои ги испразнеле повеќето аптеки, па сега маските кои реално чинат 3 до 5 денари, на граѓаните им ги продаваат по 30, 50 или 80 денари. Освен тоа, овој хуман гест од Пласница е своевидна провокација за локалните бизнисмени кои во изминатите години и децении на разни начини ги купија сите фабрики и фирми од кочанската работничка класа, а сега, кога треба да покажат солидарност и хуманост, никаде ги нема. Делува неверојатно, ама целокупната мобилна состојба не допре до ниту еден собственик од општината да ги искористи своите релации и да набави одредени количини заштитни средства кои би им се поделиле на тие што навистина немаат 50 денари за барем една маска или пар ракавици. Абсурдот да биде поголем. Токму поедени бизнисмени го искористиле моментот, купиле маски и ракавици за багателни пари, а сега профитираат од граѓаните со огромна разлика во цена.